Горивата од ноќеска на полноќ значително поевтинуваат. По речиси месец и половина постојан раст на цените, со последната одлука на регулаторна. Литар дизел од ноќеска на полноќ поевтинува за 8 денари. Намалување е забележано и кај бензините, и тоа за 4 денари по литар. Па оттука, новата цена на 95-ка ќе изнесува 87, додека на 98-ица 89 денари за литар. Од полноќ, литар дизел пак ќе се точи по цена од 91,5 денари. Со оваа одлука се врши намалување на малопродажните цени на нафтените деривати во просек за 5,81% во однос на малопродажните цени на нафтените деривати, утврдени на 4.8.2026 година. Се наведува во образложението на регулаторна. Од владата за Канал 5 велат, сѐ додека на сила е кризната состојба, акцизите ќе се нивелираат согласно закон. Во моментов во пресметките на регулаторна и оваа недела се вкалкулирани намалени акцизи, и тоа за 2 денари кај бензините и за 4 денари по литар кај дизелот. Премиерот Мицкоски минатата недела повтори дека поради владините политики, земјава, откако е почната војната на Блискиот Исток, има најниски цени на горивата. Понудивме на пазарот најниски цени за горивата и на тој начин педесетина проценти во одредени денови се зголеми потрошувачката на горивата поради притисокот кој што го правеа граѓаните од соседните земји. Отприлика по половина евро по литар понудивме поевтини горива споредбено со тоа што го има соседните земји. Па дури и во одредена мерка со одредени соседи, таков е случајот и сега. Инаку на светските берзи денеска барел се тргува по цена од 84 долари. Цените на берзите варираат поради неизвесноста околу договорот за повторно воспоставување на поморски сообраќај низ Ормузскиот теснец, кој е еден од најважните енергетски коридори во светот.